Само кафе, не може локум, нема да може да зборуваме, ќе ни се залепат забите. Па поевтино. Мислам, не, во Романија се запишав како влав и добивав стипендија. Немав баш пари, нешто моите да ме финансираат и затоа заминав во Романија и академијата беше доста добра, мислам, по оцени на светски ранг, по светски ранг беше на доста добро место рангирана. Власите не се скржави, не е точно тоа. Сите што дошле кај мене на гости знаат како ги пречекувам, па еве и вас, мислам, доста добро пречекав со кафе без шеќер. Не сме скржави, само сме добро, многу добро пресметани. А да, има, мислам, во мојот театар, Прилепски театар каде што работам, има поскржави од мене, Мариовците. Омилен, мислам, мене многу вицови ми се допаѓаат за власите. Најинтересен, зошто е убаво да имаш девојка влаинка? Кога ти дава, се стега. Ангела. Да. А сијалицата во фрижидерот ја исклучувам затоа што, нели, многу убаво пишува, на пример, пиво, кога ќе ми идат гости, а ние власите многу често, значи, имаме гости, пишува многу убаво на пивото. Да се чува на ладно и темно место. И јас ја одвртувам сијаличката. Театар Крушево, доста интересна приказна. Почна од старото училиште, 10 години се одржуваат различни настани во таа зграда, дури стигнавме да го реновираме тоа училиште заедно со помош на општината и некои европски фондови. Многу интересна приказна поврзана со љубов и опасност. Војна и мир, што би рекол јас. Од самото отварање беше страшно многу со пуштање на струја, со експлозии, до една експлозија уметничка која што се деси тамо, каде што за прв пат во историјата настапија двајца крушевчани, први професионални актери, заедно со помош на битолскиот режисер Јован, и направивме вистина еден, после бумот електричниот кој што го имавме со струјата, имавме еден бум уметнички, се одржаа над пет премиери тамо и башка и други гостувања. Моментално како институција не е како установа Театар Крушево, тоа е само име, љубов на едно нешто, на еден проект кој што се десил. Сѐ уште зградата не е до средена, нема технички прием. Се надевам дека некогаш ќе успееме да отвориме институција Театар Крушево. Функционира на база договара општината некакви настани и се случуваат во таа зграда. Дворот, и кога ќе дојдат, кога ќе ги пречекам, ќе му сварам кафе како вас што ви сварив и ќе ги понудам со цигара. Сега и вас ќе ве понудев со цигара, тоа е влашки обичај. Ама не смееме да пушиме, на сцена сме. Го размислувам тој проект, добар бизнис е, многу повеќе пари ќе излезат. Нешто не ми оди со вежбањево, иначе може и клоун, пожарникар, ѕидар, дрвар. Да. Убав бокс, мислам, не го памтам како беше. Во несвест паднав, да. Реагирав во кам за носење на маски. Пред 3 години некаде отприлика беше и кога излегов од маркет, дечкото кога ми јопна еден бокс, памтам само болката и овде допирот, друго не памтам, после во Прилепска болница се разбудив и чекам судскиот процес да почне, ама никако, пет судии се смена, дечкото не иди. Забавно е. О, озборувањето. Крушевчани го озборуваат, викаат за да чуеш што зборуваат. А Прилепчани се така по... Со Прилепчани малку хумористично зборуваат, со заебанци ќе ти го спопика. О, чекај сега. Да, не ќе ви ја запеам, мислам, романски знам. Чекај како играат. Diyarbakır, Moldova, Ardela.